На нашата утринска програма отвараме актуелна тема со нашата соговорничка од центарот на градот ова утро. Македонија според уставот е социјална држава и според тоа главните приоритети на државата треба да бидат подобрување на грижата на старите лица за водење на независен, активен и квалитетен живот. И во никој случај оваа масовна популација не треба да се изостави. И не само тоа, поради нивното искуство и знаење, старите лица во спој со силата и еланот на младите, треба да бидат едни од главните активни чинители во општеството и да учествуваат во сите општествени процеси, бидејќи тие токму тоа и го заслужуваат. Од денеска до 20. ноември Црвениот крст на град Скопје ја одбележува неделата за грижа за стари лица. Ова е темата на која што разговараме со Елеонора Андонова, која е координаторка на проектот. Елеонора, добро утро и благодарам за позитивниот одговор за разговор во Македонија на утро. Добро утро и од мене и сакам да ја честитам неделата на грижа за старите лица. Спомена во најавата, Македонија е социјална држава според уставот, токму затоа не треба да заборави на старите лица, па во контекст на тоа првото прашање ми е каков вашето впечаток, каков статус уживаат старите лица во Македонија? Така, старите лица претежно кога ќе заминат во пензија, значи се осеќаат осамено и се заборавени. Заради тоа ние сме тука, значи Црвен крст на град Скопје, едноставно да ги активираме и да го промовираме активното и здраво стареење. Сите сме нивни деца е мотото под кое што ја реализирате кампањата години наназад со цел вклучување на старите лица во сите сфери на општественото живење со низ активности, овој пат сконцентрирани во 6 дена. Така. Оваа недела, почнувајќи нели од денес, ќе се реализираат многу активности. Денеска имаме едно предавање во Сдружение на пензионери Карпош, каде што тие подетално ќе се запознаат за нашиот проект и секако доколку некој од нивните членови сакаат да се вклучат во дневните центри за стари лица. Исто така веќе утре имаме посета на два домови за стари лица каде што ќе се дружиме со нивните штетеници. Исто така во среда веќе организираме една прошетка со нашите корисници од домашни услови и со медицинските сестри каде што едноставно некои од нашите корисници од домашни услови немаат излезено долги години од нивниот дом. Така да ние сме тука едноставно да ги прошетаме, да седнеме заедно со нив на кафе, едноставно нели да се социализираат. Во четврток заедно со средното училиште Димитар Влахов имаме соработка каде што средношколците ќе дојдат во дневните центри за стари лица кои што се наоѓаат во домот за хуманитарни организации Даре Джамбас во Чаир и во Сари и каде што нашите корисници едноставно ќе добијат фризура, лакирање на ногти, едноставно нели фризерско козметички услуги. Каде што веќе во петок исто така имаме посета на планетариум и на Македонски народен театар, а исто така во сабота ни е централен настан. Значи ги поканувам сите гледачи што сакат да се запознаат со активностите на дневните центри, да дојдат од 10 до 14 часот во Веро Джамбо, каде што таму ќе имаме практично вежбање на чиконг вежби, едно каче за креативна работилница и каче за сликарска работилница. Коригирајте ме ако гришам, од впечаток е дека од година в година се повеќе алки се приклучуваат на одбележувањето на неделата, не сте сами во приказната. Да, така е. Значи, се повеќе и повеќе заради тоа што пред се сакаме да го напредиме животот и здравјето и психофизичката состојба на старите лица. Затоа што они се многу битна целна група во нашето општество. Затоа ние сме тука нели да им подадеме рак. Зборува би сакала да кажеме и за дневните центри кои во голема мера го промовираат активното старење преку различни активности. Колку стари лица ги посетуваат од една страна и од друга какви се активности организираат? Така. Значи во рамките на Црвениот крст веќе 11 години нели постои социјалниот сервис дневен центар за стари лица и центар за давање помош во домашни услови. Како што кажав, значи имаме три дневни центри за стари лица и тука буквално се подготвува месечна програма на активности. Како што се чиконг вежби, тоа се вежби за релаксација на телото и подобрување на енергијата, наменети за лицата во трета доба. Имаме многу едукативни предавања со врни доктори, адвокати, професори исто така. Организираме сликарски креативни работилници, сепак нели многу е битна моториката кај старите лица. Исто така организираме многу прошетки, едноставно
буквално ги слушаме потребите на старите лица. Буквално, значи, што сакаат они да им исполниме, ние им исполнуваме. И што велат разговорите со старите лица во, еве, конкретно главниот град, бидејќи вие делувате на поле на град Скопје? Какви услуги, какви можности сакаат тие и од друга страна, каква е комуникацијата со институциите кои креираат политики? Така, значи, ние имаме одлична соработка со сите здруженија на пензионери. Исто така, можам да кажам дека прв лиценциран дневен центар од страна на Министерство за труд и социјална политика е дневниот центар во Чаир, каде што имаме ние одлична соработка и во контекст на активностите што ги исполнуваме нивните потреби, можам да кажам дека се повеќе и повеќе се развива нели технологијата, така да старите се повеќе и повеќе сака да учат за технологијата. Тоа ни е следен чекор што сакаме нели да го направиме. По возрастните граѓани и гледачи на Македонија на утро кои во моментов наследат, ги покануваме да се приклучат на што? Да дојдат на во дневните центри, буквално да се запознаат со активностите и да се приклучат во оваа недела, не само во оваа недела на грижа за стари лица, туку и во континуитет, едноставно да дојдат, да не посетат и да се чувствуваат убаво и да им биде исполнето нивното слободно време. Елеонора, благодарам за разговорот и благодарам за вклученоста и проактивноста да менувате и креирате подобро утре за сите нас. Фала ви на вас што бевте дел од нашата недела за грижа за стари лица. Секако на крајот треба да подсетиме дека може би во ова брзо, турбулентно живење, каде што фокусот постојано ни е преживувањето и заработката, ни треба да заборавиме на оние кои што не воспитува, оние кои што не уче, а оние кои што во голема, односно најголема мера, се заслужни за тоа што сме ние денеска и животот кој што го живееме денес. Бранко?